Здраво на сите. Ако денес се прашувате зошто немаше подкаст на каналот Татончо, тоа е затоа што работев офлајн, снимав видео на Скајп со Данче Пауновска, која што за прв пат гостуваше на каналот Татончо, едно исклучително интересно и набиено со содржини интервју. Мене сега ми преостанува да направам некој дополнителен едитинг и видеото, ако е сѐ во ред, ќе биде објавено во петок во 19 часот, во оној редовен термин за видеа на каналот Татончо, премиерно, значи снимено видео кое што ќе се емитува премиерно. Утре е најавен подкастот со Зоран Мијалков, со кој што ќе разговараме за одредени исто така актуелни теми и за игнорантниот однос на институциите, за категориите со посебни потреби, кои што се една горлива рак рана на македонското општество, кое што упорно се турка под тепих. Така што секогаш кога не сум пред екраните и не правам директно подкасти, знајте дека работам и дека создавам содржини кои што дополнително ќе ги гледате. Ова е напорен и стресен период, но истовремено ентузијазмот за работа е незгаснат, односно оди со подеднаков интензитет, така што очекувајте и нови содржини на каналот Татончо.